Тешко обезбедивме автобус. Бидејќи еден ден порано пред нас тргна повеќе национална експедиција, составена од мексиканци, полјаци и австрици. Тешко ни беше да определиме 20-30 носачи, зашто пред автобусот се собраа повеќе од 80 заинтересирани кандидати. Сепак се добро се заврши и конечно на 29.8. тргнавме на горка, 120 км оддалечени од Катманду. Патот до горка, кој се наоѓа на 500 метри надморска височина, го поминавме за 8 часа по криволест асфалтиран пат. Тука се наоѓа кралската палата, која служи како резиденција на кралското семејство. Од градот потекнува и кралот Бирендра. Се сместивме во една селска куќа, каде што вечеравме ситно и сечено пилешко месо, измешано со ориз. Седевме сите заедно со шерпасите, со готвачот и со водачот на низинските носачи. Домаќините беа пријатно изненадени. За прв пат кај нив се случи членови на експедиција да седат заедно со нив на вечер. Утредента требаше да се поделат околу 200 товари на 200 носачи. Имаше голема група луѓе кои што сакаа да дојдат со нас и да заработат по некој долар. За еден ден носење товар, секој заработува по 2 долара, што за нив е голема заработувачка и затоа доаѓаат цели семејства, мажи, жени, деца. Се создаде голема мешаница. Сердарот почна да ги прозива, но никој не сакаше да ги земе пластичните буриња од по 30 кг. Применивме тактика. На жените и на децата им ги поделивме кошниците и кога останаа буринјата, носачите сами доаѓаа и се пријавуваа да носат. Димче, кој беше од дете мало, имаше мерак да оди по планин, од мало дете. Со Вујко му. Вујко му одеше стално на Пелистер и тој како дете се задружи со него. Кој дете мало, веќе од четврто, колку деленје беше, не знам, почна да оди на Пелистер со Вујко му. Та така нон-стоп, секоја недела, мерак имаше, одеше стално со него. Веќе порасна, веќе голем и сам почна да си оди. Стално одеше, немаше проблеми со него, ние го ставав некој дете да си оди, одеше, е порасна поголем, си почна па да си оди на Пелистер, сакаше мера голем имаше да оди, се запошли на Пелистер и таму си тренираше, си имаше мера голем и тренираше, на Пелистер одеше и ова... Сакаше по планини, доди одеше по сите планини, кај нема ојдено, сите планини се усвоени. Нема планина што не е усвоена, секаде. То кај што стигна, макар ние што го карафне, да не оди, многу треба трошок, пари, например, да троши за чели, за ова, али тој сам си работаше, сам си куфаше, се сам си, немаше, од нас ништо не бараше. Оти, татко му не може, например, ние си бевне фамилија мала и така не може се да му да секакви услови него и си одеше сам си куфаше чели има чели имаше се што нема се има со сите планини кај не ојде нема планина што не е оден и така од мера голем вежбаше па праеше сам па на во еден дол си го скрши носо да речам па не знаевме ни ништо, па така после ни кажа, па ојдовне на болница, го видовне, па си продолжи истото, немаше проблеми за него, си одеше сам. Од работа ќе слезеше, ко пуштаја другарите, оди Димче, земи јадење, тој ќе слезеше, ќе дојсеше, ќе наполнеше рането, истиот ден се враќаше назад. Не представуваше ништо за него Пелистер, исто како да одеше Тумбекафе. И така да од мера голем
Одеше матка на тренинг секаде. Нема, никој не може да озабе, татко му го караше да не оди. Е, уш ова ми е целта да ја усвојам, он те верес, и да после нема ќе се повлечам, нема да одам, нема да одам појке. И вечерта на невестата му рече, е, пида ќе се качам, а на завракење не знам како ќе биди. Сама таа го кажа, ние не знаме, та невестата не кажа, например. И ко тргна да оди, татко му го носеше со кола на автобуска и кодеше, многу му беше така невесело. И така го спратија на автобуска, ојде татко му и таму тај на пријателка негова и ден-ден извели Летка. Се виката Летка, Марика, Тимче си замина, вели, ама многу, вели, така нерасположа. Ама ете та тргна, ојде. Ој доерно мајте успеа се качи, сето тоа убо излезе, ама на враќање не се врати, така да мене ми се јавија овие на топорковски сестра му. Ма рика тетка Мара, шо прешарна сум тетка ти, ама Димче се качи на 10 мај, беше се качи, е, јас реков, не знам шо да речам се, дали да се радвам или да плачам. Излегов надвор. Тука да му кажам на некој на кој немаше с нами, не беше дома. И на кој да му кажам, ој до тука е трва ми се врати, покажвам се враќам. На враќање, ете го, Васко со перо трча, тетка Марика има пиење, кај тебе после ми. Ми се јави Топорковска пак. Сестра му, Маре е загина, Димче го не се враќа, како не се враќа? Јас така не си замислував, Семелев како на пелистар доди, ке залута и ке се врати. Има пиење, бе, како пиење му велам, бре, Димче го нема, реков. Залута, реков, кузнај кае, не се врати. Како рече не се врати? Така, реков, не се врати. И така, тие се вратија двата назад, јас се останав дома. Дојде татко му. Му кажвам на татко му и тој не знаеше како, шо да речи, го нема, ајде се бара, го ми ти пуште хеликоптер да го бара, го бара хеликоптер, ќе го најдат. Денес на северната страна, тогаш рекоја слезе кај северната страна таму, оти тој не можело. Не е могуче Димче да не се врати, мора Диме да се врати, тој не смеоше да загини. Мора да се врати, да не слезе во Непало, та страна, како викаева тој врв во другата страна, те ова, те она. И така Димче не се врати и остана, и ден-денес не знаеме ништо. Сираци ве стабилни се? Да, лете, тоа мислам се. Не се сираци, некои големи, мислам, не го така пастранали. Ветеров мене го трети од камп, дечки. Што дек? Дек не го од трети од камп. Што викаш, Диме? Се уши на почеток во Сватиме парк. На почеток од самиот крај. И се ќе види во ред после. И се после во ред. Ке биде, бе. Немој да видевам горе со инекци. Да не бурка се мега. Прешни на раквици, какви имаш? Војнички. Војнички? Да. Со прсти? Со два. Со показалеци се. Ето, да дојдеш да ти дам Хели Хансен на раквици. Тие се војда подобри, не? Си да знам. Е, тие се без прсти, знаеш. Нема прстич? Да, имам и палец. Да? Палец, бе, палец. Само палец. Палец и вак. Ја имам комплетно на Хели Хансен, и надворешен, и внатрешен на раковиците. Може или Хели Хансенот, или може
Ili može li američki da pomeni što ih nosim? Водејќи ги подготовките за македонските експедиции и учествувајќи за во изборот на тимовите за експедициите, морав да обрнам внимание на тоа кои се способностите на секој поеден спортист, секој поединечен алпинист. Диме како алпинист беше прво и прво како поединец способен да ги направи сите потфати. Но бидејќи се подготвувавме за експедиции, битен фактор беше како се вклопува во тимската работа. Значи, покрај тоа што како поединец беше врвен алпинист, исто така како дел од екипа, дел од тим, дел од експедиција, можеше да го поведе тимот да работи со сите и при тоа може да се истакне дека спортските карактеристики, спортските способности на Диме беа надополнети со духовната, психичката способност да се соочи, да ги совладува и најтешките проблеми кои што не чекаа на тие експедиции. Кои се битните моменти кои што го прават еден добар спортист, еден добар алпинист да учествува и да ги оствари оние работи кои што ги оствари Диме. Покрај тоа што треба технички, тактички да е одлично спремен и подготвен, при што има елементи, значи физичка подготвеност, техничка подготвеност по алпинизам, искуство, покрај тоа, значи, треба да има и еден критичен однос да може да ја осети, да оцени прво и прво планината, после тоа соодветните состојби во кои што се наоѓа. Нормално, како секој човек, и Диме сигурно реагирал, тоа е еден дел од човечкиот организам, дел од системите на самодржување, сигурно и тој чувствувал страв, но во ниједен момент тој страв што кај секого е присетен, кај Диме не направи да во дадена ситуација го блокира и не знае да реално да оцени состојбата, да си ги согледа можностите и да донесе соодветна одлука и решение во дадената состојба. Во неговата алпинистичка биографија има многу настани и случаи кои зборуваат за каков алпинист станува збор, штом се спомни името на Мурат. Така неговите блиски другари раскажуваат за еден случај кога виделе една фотографија на врвот Матерхорн. Тога започнале да планираат да се искачуваат на него за да ги споредат убавините на Пелистер со овој врв.
еден ден тргнале тоа да го остварат. Кога пристигнале во Италија, забележале дека, иако станува збор за истиот врв, сепак не бил тој од нивната фотографија, бидејќи бил снимен од швајцарска страна. Така заминале во Цермат, во Швајцарија. По големо невреме, проследено со силен ветер и снег, започнале да се искачуваат на Матерхорн, но не успеале да ја остварат целта. Сепак се враќаат назад живи и здрави, за подоцна да започнат по-обемни и по-квалитетни подготовки. Нивната голема храброст во случајов не била доволна да се освои еден ваков врв. Кога веќе идната година повторно отишле во планинарскиот дом Белведере, домарот бил изненаден како за толку краток период да се осмелат пак да тргнат на Матерхорн, имајќи го во вид она што им се случило пред една година, кога одвај успеале да се спасат од најлошото. На овој пат, Димитар Илиевски и неговите другари ја постигнале целта. Го освоиле Матерхорн, а потоа и врвовите Монтероса и Лискам. Понесени од ваквите успеси, физички мощно добро подготвени, овие млади битолски планинари сакале да ги измерат своите сили и способности со нивните колеги од другите земји и затоа без колебање се упатуваат кон Шамони, откаде тргнуваат кон Монблан. Иако и таму условите не биле најпогодни, зашто немале можности најпрецизно да се информираат за временската ситуација, тие поаѓаат кон врвот и пристигнуваат во домот Тетрус. Невремето го направило своето и групата заедно со другите планинари била приморана повторно да се враќа назад. Притоа, Димитар Илиевски Мурато забележува двајца планинари од Полска како го продолжуваат искачувањето. Тогаш им викнала своите другари: «Стоп, нема да се враќам. И ние одиме горе». Со надчовечки напори и голема верба во себе и своите способности, се искачуваат на Мон Блан. Кога започнале со искачување кон врвот, забележале дека имаше паднато нов снег од околу 50 см. Но бидејќи пред нив се наоѓале поискусни полјаци, немале потешкотии да го следат патот, иако од самиот врв повторно ги фатило силно невреме. Сепак, меѓусебно храбрени, поддржувани од силната желба на Мурато, на 20 август 1981 година се искачиле на Мон Блан, е забележано во спомените на неговите другари. Големиот успех што го постигнаа македонските планинари, кои речиси во еден здив ги освоија трите највисоки врвови на Алпите, Мон Блан, Матерхорн и Монтероса, имаше голем одзив меѓу сите планинари во државата, кои секој на свој начин сонуваа за освојување на највисоките врвови и за престој на многу други подалечни и повисоки планини и врвови. Матерхорн е еден од најопасните врвови во Европа. Тешко освоив и тешко прифатив за алпинистите. Со самото одење нагоре имаше доста проблеми, и ако тие проблеми исчезнаа после, се искачивме до врвот и на враќањето се остана да се спие во домот. Следниот ден, после 12 сатот, почнавме со искачување кон планинарски, кон врвот Монтероса, каде по патот имаше огромни пукнатини на мразот, така да мораше многу да се пази при самото врвење. Сите бевме поврзани во навеза, напред одеше Димче Илиевски заедно со Ѓоката. Околу 12 сато за ручек, покрај големите напори, стигнавме до самиот врв Монтероса, каде што бевме пресреќни сите 8 души. Се радувавме и бевме многу среќни. Одма се активиравме и следниот ден тргнавме преко Шамони за Монблан. Патувањето беше прекрасно и првата вечер преспавме, стигнавме дури касно ноќе во еден дом кој се наоѓа на
3800 метра на Гемиди. Тоа е последен дом кој е пред самиот врв на Монблан. Следниот ден, утрото да сабале, се екипата се упати кон Монблан и се освои третиот врв. Тоа за битолчани, нарочито за македонската експедиција, беше голема гордост да се освојат во многу кратко време три врвови, европски врвови, и толку бевме среќни, така да назад кога се враќавме бевме многу задоволни. Меѓу другарите на Диме, искачувањето на Мон Блан е примено со големо воодушевување. Посебно со радост, ваквиот подвиг го прифатија многубројни спортисти кои веќе во Диме гледаа врвен спортист и човек што не може да се помири се додека не ги оствари сите највисоки планински дострели. Така беше и во републиката, каде понесени од одредени успеси на други планинари, започна да се негува идеја за формирање на алпинистичка екипа која ќе биде во состојба од како ќе се обучи, опреми и обезбеди со средства да атакува и на освојување на Монт Еверест. На високиот врв на светот, почнувајќи од 1953 година, кога за прв пат го достигна Едмунд Хилари и шерпасот Норге, го освоија алпинисти само на 30 на земји. Некои планинари останаа за секогаш на неговите падини само со исполнети соништа, други пак со нереализирани желби, зашто за освојување на Монт Еверест беа потребни на човечки напори, многу знаење, волја и среќа. Со такви желби Јован Поповски ја формира македонската алпинистичка екипа која одлучи пред да го освои покривот на светот, добро да ги совлада сите планинарски вештини, да ги осознае сите тајни, за да може и македонското знаме да се завиори на највисокиот врв на светот. Хималаите се еден од најголемите планински масиви во светот. Тие имаат 14 врвови повисоки од 8000 метри, како и 30 на други над 7000 метри. Но походот до нив може да се изведе доколку успешно се совладаат и други врвови. Аклиматизацијата на големи висини е необходна за вакви потфати. Дури тогаш организмот може да ги издржи сите тешкоти што се создаваат со разречениот кислород, ниските температури и силните ветрови. Во критериумот за еден човек, за тоа дали ќе биде успешен или не, има два елемента. Прво се способностите, второ е карактерот. Диме ги поседуваше и двете. Значи беше воредно способен како алпиниста и имаше карактер на некој кој едноставно се стреми кон конечниот резултат. Од друга страна, Диме немаше никаков проблем да комуницира со луѓето. Значи, во тек на сите тие 10 години, или скоро 10 години, колку што бевме заедно, не се сеќавам на ниту еден момент кога Диме би бил во некој конфликт со околината, во конфликт со луѓето од експедицијата. За него немаше проблем дали е храната добра, дали е храната лоша, дали е сместувањето добро, дали е лошо. Значи, апсолутно во секој елемент на тие наши, да кажем, живеења на планината, Диме фантастично се адаптираше на се. И веројатно, тоа беше тоа што него и го правеше да е толку успешен. Знам, се сеќавам, или барем мислам дека се сеќавам на некои разговори што ги имавме со Јови уште од нашето детство, некаде 16-17 години, кога мечтаевме да го искачиме Монт Еверест. И знам дека кога поаѓавме кон Монт Еверест, имавме повторни разговори во кои верувавме во нас, верувавме во целиот тим, но и во тие моменти говоревме за Диме како за некој од кого може би најмногу очекуваме. Некој кој треба да го исполни, нали, тој сон се разбира заедно со сите други, со целиот тим кој на тоа ќе работи. Тоа
се тие впечатлици, тоа е тоа што нели го помнам за за Диме. Исто така, бидејќи јас бев нели, и лекар на тие експедиции на кои што одевме, не можам да се сетам на ниту еден момент кога Диме побарал било каква лекарска помош. Значи тој никогаш едноставно не се жалеше на ништо. Не верувам дека немал главоболка, не верувам дека немал некоја мачнина, не верувам дека во тек на сите тие 10 години Диме секогаш бил 100% фит, 100% здрав. Но ниту во еден момент не побарал било каква лекарска интервенција. За мене тоа говори за еден карактер кој ги решава проблемите сам. Во алпинизмот тоа не е секогаш добро, но во случајот на Дима очигледно дека тоа секогаш резултираше во нешто што беше успех. И тоа е тоа на што размислувам кога размислувам за него. Во тек на сите тие експедиции се разбира дека сите ние станувавме се по-близки. И може би најголема близкост остваривме на Еверест. Формираната македонска алпинистичка екипа одлучи пред заминувањето на Хималаите да се искачи на други врвови. За почеток беше предвидена Аконкагва. Во Планинарскиот сојуз на Македонија се формира комитет за македонски алпинистички експедиции кој имаше цел да ги поддржи и подготви младите планинари за освојување на највисоките врвови на планетата Земја. Така започна новиот поход на Димитар Илиевски Мурато, се до остварување на неговата одамнешна желба да се втурне во преградките на облаците што го обиколуваат Монт Еверест. За Диме немаше повеќе пречки. Животот покрај фамилијарната хармонија, сопругата, двете деца и задолженијата што ги имаше на работното место како домар на Пелистер, каде што се наоѓа антенскиот столб на македонската телевизија на 2601 метар, му минуваше со желба за освојување на највисоката земјина точка. Со таква желба и копнеш ги започна походите кон другите највисоки врвови во светот.